На портата, а плати ли? Зашо да платам? Што си паркиран туј, што си улегнал, што си користил? Плати ли? Па нема ни да платам. Зашо ова е национално богатство. Стварно? Да. Кој си, па ти да кажеш? Даваш ли ти фискална? Да ти дам фискална на тебе? Дај ми фискална, одма ќе ги наплатам. После 7 сатот не може да дам. Не даваш ни ти такој. Јас се расправав со тебе, пријави те, ама ќе бидеш разрешена. Ти еве улага. Еве, снимам, ти улага. Ај, се мамо. Ај. Ај. Е, не предизвикувај! Не предизвикувај! Што предизвикувам? Не предизвикувај! Кажи ми што ќе биде ако улегнам. Абе, не можеш да улегнеш. А од каде се наплаќите? Ја ќе ги средам, ево, за мене нема печалка, ама испод 20 евра не може. А не, а од каде се наплаќа за да се сликам овде? Што се случува сега таму и какви се тие нелегални или незаконски работи што се случуваат на Куклица? Па моментално и во претходните неколку години, непозната жена, позната по нас локалците, воспоставена таму првично да води ред за куклите, а таа нелегално си наплаќа карти. Во зависност од кој од каде, дали си од Кратово, ќе ти спушти некои цени, али ако начека некои странци со други таблици, Скопје, битно други градови во Македонија, одма наплаќа паркинг за автомобил, други карти, и ако некој побара фискална сметка или слично, да биде доказ да ги оправда парите што ќе ги дадат граѓаните, таа дрско полудува, потребно да биде дрска, напаѓа со камења, со предмети, се заканува со пуштање на кучиња,